Денес во светот навистина ретки се оние нешта кои ги обединуваат луѓето во доброто. Може би затоа толку многу се ценат. Православието ја носи во себе она универзална порака што ги надминува тесните рамки на национализмот, јазичните бариери, културните разлики. Во контекст на тоа обединување во доброто и градење на мостови меѓу народите, ја поканивме нашата многу ценета гостинка од Грција, насекаде познатиот музички изведувач, добар познавач на византискиот мелос, господја Нектарија Каранзи. Или Кирија Нектарија Каранзи, која со големо задоволство прифати да го збогати вечерашново духовно музичко ликување со својот прекрасен глас. Таа ќе ни ја пренесе болката на народната душа, која длабоко внесена во крстово-скресните доживувања на овие евангелски настани, ги преточила своите чувства во трогателните зборови на оваа прекрасна народна песна. Кирија Нектарија Каранзи! Пресветата Дева седеше сама за единородниот свој, молејќи се така. Тогаш глас од небото слушна од архангелска уста: Господјо наша, владичице света, доволни се молитвите и метаните веќе. Синот твој го фатија и како злочинец го носат, како крадец го судат и за казна го водат. Дева како слушна, падна така, се скрши. Стомни вода веднаш и миро бргу и носат, што на себе си дојде и јасно се свести. Утеха бара и познат нечиј лик. Гледа десно, гледа лево, никого не знае. Понатаму малку како да го виде возлюбениот Христов ученик Јован. Свети Јоване, мили ученик на синот мој, зарем не го виде детето моје и учителот твој? Ете на крст виси распнат, необлечен и ранет.
na glavata nosi venec ispleten od trnje. Presvetata se približi i umilno mu veli, zar ne mi govoriš ništo, dete moje milo? See.